Ај, добро вечер. Почнуваме со вечерен програм. Шо ви лежи на душа, може све да си кажете. Интерактивна програма, значи гледачите се јавуваат, ја ги слушам и повелете. Имаме ли гледач на линија? Да, овде Перо и сакам да го искритикувам мојот комшија Здравко. А, шо мака имаш со тој Здравко, бе? Вчера бев во еден секси шоп и купив многу јак прслук, цицкарник. През града ме гледа комшијата Здравко и ми вика, кај беше бе? Му објаснив дека купив прслук и ми вика, ај покажи ми го бе, и му го покажав. И? Денеска оној комшијата Здравко го гледам бутка гуми за кола. Му викам, здоро бе Здравко, што ке ти се толку гуми бе која немаш кола? А он ми вика, а тебе шо ке ти е прслук која немаш цицки бе? Ова е многу зезно бе тој комшијата. Колку е глуп човече, па прслукот не е за мене, за жена ми е, која има балони како Моника Белучи. Вау! Браво бе, поздравија жена ти. А лалде ја че има такви балончиња. Имаме ли гледач на линија број 2? Добар ден! Ајде, добро вечер, повелете! Ајде бре, домакинке, немој да збориш свашта бре. Те слушам, викаш, ке имало наместени избори. Па нема бре више наместени избори у Македонија бре, тука све се гласа по пропис. Како да не, додека и Белио, овде за сова сова нема зима, а за Бобаро, ке нема Белте, така да си знае. Ајде, господжо, ма господжо, ви се молам, немојте да мешате странски дипломати сега во муаветов. Прво и основно, во Македонија се гласа демократски. Второ и основно, имаме комплетно прочистен избирачки список. Додуша, на списокот има повише граѓани колку што ги има во државата, ама сега што да правиш, ништо не е совршено, по избирачкиот список не е совршен. Ама битно е дека секој може да гласа. Ало? Ало, да? Ало? Да? Мало морген што секој може да гласа. Ма немој, кој си бе ти? Ранко, да. Бране, бе! Шо преш, бе, бране, бе, мајку, бе! Арен ли си, бе? Никако не сум, бе, ме боли зуба, правев операција у вторникот. А, и ти го извадија забот, бе, бране? Да, бе, ми го извадија. И па како те боли зубот, која ти го извадија ли зубот, бе, мрен? А? Слушай, бе, мрен. Шо? Кај ме немаше ни изборички список, па сега и ти не иде да ме заебаваш. А јас сум биш премиер, биш председател, бе. Е, бране, бране, бе! Не само што си бивш премиер и бивш председател, него како што тргнала работава, ти си и бивш гласач. А да ти кажам, овие од СДСМ еден ден ќе те прогласат и за бив човек. Е, слушай, мајмуне, кога ќе ми помине забав, дојам таму у студио и ќе те скршам од мање, слушаш? Слушам, бе, бранче, слушам, да, добра, бе, не се кира, е. Много си нервозен, ама тоа ти е од забот, на времето. Добра, бане, ајде, поздрав до дома, се најубаво. И така, значи, ќе има кршење од мавање. Северно-македонци, македонци, или како и да се чувствувате, пријатно, шоуто заврши, возете точак и мавајте се. Пријатно.